Македонија денес се наоѓа во одлучувачки момент, подготвена да започне преговори за членство во Европската Унија. Македонија е дел од Европа и Европската Унија треба да ја преземе својата одговорност за интеграцијата на регионот. Ова го изјави македонскиот вицепремиер за европски прашања во рамки на своето обраќање пред Комисијата за надворешни работи на Европскиот парламент, на која на дневен ред е амандманската расправа по нацрт резолуцијата за напредокот на Република Македонија, подготвена од словенечкиот европратеник Зоран Талер. Поздравувајќи го како што оцени одличниот извештај, тој ги потсети европратениците дека оваа 2010 година Македонија прославува 20 години од независноста, дека беше единствената земја од поранешна Југославија која независноста ја стекна по мирен пат и оти таа секогаш беше на добрата страна, на страната на Европската Унија. Наумовски посочи дека европската интеграција на земјата е стратегиски приоритет на оваа влада, исто како и на сите досегашни влади, поддржана од сите актери на македонското општество. Ние не треба да се соочуваме со ризиците од блокадата на оваа интеграција. Европската Унија треба да ги искористи сите механизми и инструменти кои ќе дозволат да се продолжи на патот на реформите за членство, бидејќи секое доцнење во оваа интеграција ќе биде обесхрабрување за младите кои посакуваат современо општество интегрирано во Европската Унија, истакна Наумовски. Тој посочи дека Македонија бара поддршка од Грција за процесот на евроинтеграција. Ние бараме поддршка од Грција, која е најстара членка на Европската Унија. Тука е агендата од Солун и таа за 2014-тата. Се надеваме дека оваа земја членка на Европската Унија ќе придонесе за ревитализација на регионот, нагласи македонскиот вицепремиер. Тој ја побара и поддршката на европратениците за идните етапи во евроинтеграцијата на Република Македонија. Република Македонија го смета Европскиот парламент како символ на слободата, правдата и надежта и се надевам дека ќе успееме да го убедиме Советот на Европската Унија да започне преговори за членство. Се надевам дека и во иднина Европскиот парламент ќе остане најважен поддржувач на европската интеграција на Западен Балкан, порача вицепремиерот Наумовски.